Во овој момент се потпишавме на граѓанската иницијатива од АМАН со поддршка за истата за промени на законот за енергетика, враќање на дневната ефтина тарифа и измените на правилникот за топлинска енергија. Сакам да ја поддржам оваа акција, да апелирам до граѓаните исто така сите оние што се чувствуваат излажани, дискриминирани од одлуките на Регулаторната комисија за енергетика, да ја поддржат оваа иницијатива и да се потпишат на иницијативата за повторно законот за енергетика и иницијативата од страна на Сдруженијето АМАН дојде во собранието и навистина да дискутираме за потребите на граѓаните во овој момент кои што се заложници на партиските одлуки и на лошите абсурдни одлуки на Регулаторната комисија за енергетика. Сакам да потсетам дека на крајно нетранспарентен начин изминатата година, оваа година на 1 август, во предвечерието на празникот 2 август, дојде до укинување на дневната тарифа и до поскапување на цената на електричната енергија, исклучиво заради барањето на државната компанија ЕЛЕМ за увозот на електрична енергија кој што достигнува фантастични размери во Република Македонија. Од тие причини ние укажувавме дека тоа ќе доведе до покачување на цената на електрична енергија, тоа го потврдува и денеска Државниот завод за статистика колку многу цената на електричната енергија ги зголемила цените, трошоците на живот на граѓаните на Република Македонија и затоа сметам дека сите оние кои што се излажани, дискриминирани од партиските одлуки во интерес на државните енергетски компании од страна на Регулаторната комисија да се придружат на оваа иницијатива и да дадат поддршка за ново разгледување на законот за енергетика во собранието на Република Македонија. Да имавме независни судови, независни комисии во Република Македонија, немаше ни да дојде веројатно до оваа иницијатива. Имено јавноста знае дека ние поднесовме жалба до Регулаторната комисија, подкрепена со илјадници подписи на граѓаните, потоа поднесовме представка и до Управниот суд, и до Уставниот суд, меѓутоа сите тие институции одлучија да бидат глуви, а богами и неми, и со тоа наместо да ги штитат интересите на граѓаните, се одлучија да ги штитат интересите на власта. Она што е битно е што на овие сметки не ја пишува партиската припадност, пишува само име и презиме, и тоа значи дека треба сите да ја поддржиме оваа иницијатива без разлика на политичката, без разлика на етничката, верската припадност, бидејќи овде пишува дека ако не платите ќе ви исклучат. Тоа значи дека оваа иницијатива е за сите граѓани на Република Македонија. Затоа сакам да ги повикам сите, бидејќи што повеќе потписи, што помасовен одзив на граѓаните, толку ќе биде поголем притисокот врз пратениците на парламентарното мнозинство да се усвои оваа иницијатива која што е поднесена од АМАН и која што ние денеска заедно со нашиот подпис ја поддржавме. Дали знаете каква е процедурата сега последниот збор го имаат пратениците? Знаејќи го искуството од 2002 кога и двајцата бевте пратеници, може повторно и со 30 и со 50.000 подписи да не се прифати измена на законот. Дали очекувате повеќе сум за оваа потреба на граѓаните? Во право сте, во 2008 година 30.000 подписи од бранителите не беа доволни да ВМРО ДПМН го поддржи тогаш законот за бранителите кој што ние го поддржавме во собранието. Јас постојано си го поставам прашањето и го поставам прашањето до моите колеги кој нив им ги плаќа сметките бидејќи не се чувствуваат загрозени, бидејќи не постои граѓанин кој што може да одолее на ваквите зголемени трошоци за електрична енергија или за топлинска енергија во Скопје. При тоа, оние услуги кои што се нудат од страна пак на топлинската енергија апсолутно не ги задоволуваат нити стандардите. Очекувам пратениците да се од парламентарното мнозинство конечно да се надминат и да изгласаат еден закон што е во интерес на граѓаните. Бројот на подписите мислам дека ќе биде доволен аргумент за да тие да се приклучат на оваа иницијатива за заштита на граѓаните од овој ценовен шок што настанува и со зголемувањето на цената на електричните енергии, а гледаме во последно време со игрите бизнис интереси за превземање на топлификација од фирми во кои што директно инволвирана владата. Кога поставивте на вакво слично прашање на пратеничкото парламентарното мнозинство, таа кажа дека таа не се чувствува како обичен граѓанин. Затоа реков, со што помасовен одзив ни покажеме на оние од власта што не се чувствуваат како обични граѓани, како ние се чувствуваме и да знаат кога ќе гласат дека ќе мора да ги заштитат интересите. Пак ќе кажам, што повеќе подписи, толку ќе биде поголем притисокот.